Любителите на мал футбол во Кочани утре ќе имаат можност да го проследат пријателскиот надпревар помеѓу екипата на Кочани и праволигашот Железарец. Кочани е на четвртата позиција во втората фудбал лига, додека Железарец важи за моментално најсилна фудбал екипа и е на првата позиција во првата фудбал лига. Сепак, кочанчани на утрешниот надпревар гледат како на можност за проверка на силите и загревање пред евентуално влегување во првата фудбал лига.